Јавното претпријатие Водовод и канализација во своите обврски и надлежности има реконструкција на постоечка канализациона мрежа. Меѓутоа, обврската за поставување на канализациона мрежа во општини каде што таа не постои, се префрла на, односно ја има општината во која живеат граѓаните, или доколку улицата се наоѓа на градско подрачје, под ингеренции на градот, во тој случај градот. Но јавното претпријатие Водовод и канализација нема никаква обврска за изградба на канализациона мрежа. Граѓаните своите комунали за изградба на своите куќи и објекти ги плаќаат во општината, поделени се општината и градот, така да обврската за изградба на комунална инфраструктура ја има општината.